купувате македонски производи. Владата го враќа логото да купуваме македонски производи. За наше лого или Made in Macedonia. И сонцето на фискалните сметки од 1 јануари 2014. На фискалната сметка ќе биде прикажан и вкупниот промет од македонските производи. Целта е да се подржи домашното обстопанство и да се подигне свеста на граѓаните за купување на македонски производи. Ова се промени кои се во насока на македонското стопанство, во насока на подршка на користење македонски производи. Бидејќи производството на македонски производ зависи од тоа колку тие во трговијата се користат, колку се употребуваат од страна на потрошувачите и заради времето во кое живееме и заради општите услови во европската и македонската економија. Усвоените измени предвидуваат и поврзување на фискалните апарати со управата за јавни приходи, со што ќе добие поголема прегледност во регистрирањето на прометот кој се извршува преку фискалните апарати. Секој фискален апарат ќе биде поврзан преку GPRS систем со управата за јавни приходи, која на крајот од денот ќе има информации за трансакциите за вкупниот промет за секој субјект. Со ова практично се воведува поголема транспарентност во работењето на стопанските субјекти и поголема можност за УЈП да ги има информациите врз база на проценка на тие информации, воедно ќе го следи и работењето на стопанскиот субјект. Ова одредба ќе стапи на сила од 1 јануари до 1 март 2014 година за фирмите кои имаат над 10 милиони денари промет, за даночните обврзници кои се занимаваат со угостителна дејност и за даночните обврзници кои се занимаваат со малопродажба на нафтени деривати. А за останатите субјекти, крајниот рок ќе биде 1 јуни 2014 година. За промена на овие одредби, компаниите ќе треба да ги надградат фискалните апарати, а направените трошоци ќе бидат признати и ќе добијат даночно ослободување кое е законски предвидено. Ова не е некоја новост како дел од мерките на владата. За прв пат ова лого да купуваме македонски производи се појави кон крајот на минатиот век, односно во 1999 година и траеше се до 2002, а и самиот проект се покажа успешен. Од досегашните искуства на полицијата, со срдечна препорака до матурантите, не ја претварајте ноќта за паметање во ноќ на хорор. По повод престојните матурски прослави, секторот за внатрешни работи Штип и мајки ги во предвид негативните настани и искуства од минатите години, овие среќни моменти можат да бидат одбележени и со темни дамки за матурантите и нивните семејства. Па затоа, алкохолот не е причинител за среќа, туку напротив, најчесто е причина за проблеми, започнувајќи со нарушување на јавниот ред и мир, па си до уније со потешки последици, односно по здравјето и животот, особено кај младите, во овој случај матурантите. Поради тоа апелираме да не се конзумира алкохол или барем тоа да се прави во минимални количини, кои нема да доведат до несакани последици, односно убавите моменти да бидат уништени со една погрешна непромислена постапка. Исто така, со цел зачувување на личната безбедност и безбедноста на останатите учесници во сообраќајот, укажуваме на одредбите од Законот за безбедност на сообраќај на патиштата, кои забрануваат управување на возило под дејство на алкохол и управување на возило од страна на возач почетник, во овој случај ги има највеќе, а тоа се матурантите. Во време од 23 до 5 часот наутро, ваквите апели и укажувања ќе бидат во поза за успешно и весело одбележување на матурските прослави.